Осум најскапи градови за живеење во целиот свет. Запознајте ги осумте најскапи градови во светот и дознајте кои се причините зошто овие градови се едни од најскапите на светот. Ви претставуваме осум градови и на осмото место е Сингапур, земја Сингапур. Трошоци за живот 3604 долари на месец, население 5,6 милиони жители. Додека многу градови во Азија горе-долу беа на листата на најскапи градови во светот низ годините, Сингапур сега го зазема едно од првите места. Сингапур е суверена град-држава на остров во Југоисточна Азија. Поради својата позната чистота и употреба на зелена енергија, Сингапур се рангира меѓу најскапите градови во светот. Цените на храната, автомобилите и патувањата се превисоки во Сингапур. На место број седум, Хонг Конг, земја Кина, трошоци за живот 3879 долари на месец. Население 7,4 милиони жители. Хонг Конг е посебен административен регион, неговиот статус како центар со локална власт и домување му ги дава сите карактеристики на град. Хонг Конг е една од најгусто населените области во светот со високи цени за домување. Живеењето во Хонг Конг е уникатно искуство, бидејќи домувањето е скапо и ретко. На шесто место се најде Париз, земја Франција, трошоци за живот 3910 долари за месец и население од 2,1 милион жители. На листата се наоѓа секогаш препознатливиот луксуз на Париз, не само што е дом на Лувр, најпрестижниот музеј на светот, како и Ефеловата кула, тука се и култните Елисејски полиња, неверојатните ресторани и бескрајните други атракции го прават светски главен град на романтичната дестинација за одмор. Ова исто така го прави едно од најскапите места за живеење со полно работно време. Киријата навистина не е најголемиот трошок на градот. Њу Йорк е многу поскап, верувале или не. На пето место е Осака, земја Јапонија. Трошоци за живот 4157 долари за месец. Население 2,69 милиони жители. Осака во регионот Хоншу во Јапонија е најнаселен град во нејзината префектура, трет најнаселен во Јапонија со речиси 2,7 милиони жители. Иако не е преполн како Токио, Осака го надоместува тоа со многу високи трошоци за живот, делумно благодарение на долгата историја на Осака како централен јапонски економски центар. Поради навистина високите цени на храната во градот и цената за кирија, Осака е еден од најскапите градови во светот, за кој се проценува дека просечно четиричлено семејство го чини околу 480.000 јени месечно или околу 4157 долари. Четврто место, Копенхаген, земја Данска, трошоци за живот 4234 долари на месец, население од само 799.000, отприлика по население како Скопје. Копенхаген, главниот град на Данска, е град со над 799.000 жители, тој е понаселен и поурбан од кој било друг град во земјата. Трошоците за живот во Копенхаген значат дека едно четиричлено семејство ќе мора да плаќа околу 4234 долари месечно, над 37.000 круни. И тоа во трошоците не се вметнати ниту оние за кирија, кои се за 84% повисоки од остатокот на светот, како и исклучително високите цени за храна. Данска е веќе позната како една од најскапите и најлуксузните земји во светот, а ова е и најскапиот град што го има. На место број три е Тел Авив, земја Израел. Трошоци за живот 4360 долари на месец, население 435.000 жители. Тел Авив во Израел постојано се искачува на рангирањето на најскапите градови во светот, најмногу поради растечката вредност на израелската валута, шекел, во споредба со американскиот долар. Неговите трошоци за живот за четиричлено семејство без кирија се проценуваат на околу 4361 долар за месец. На крајот на минатата година Тел Авив го зазеде сувереното прво место на оваа листа. Цените на храната и транспортот се двата главни фактори кои придонесуваат за растот на трошоците за животот во Тел Авив. На место број 2, Њу Йорк, земја Соединетите Американски Држави, трошоци за живот 5006 долари на месец, население од вкупно 8 милиони 41 жител. Сосема очекувано, најскапиот град во САД е и непознатиот, големото јаболко, е град кој носи богатство и гламур. Но во реалноста тоа е прометна метропола со над 8,4 милиони луѓе, од кои сите живеат во многу различни економски услови. Градот има висока стапка на невработеност од над 9% и просечни цени на куќите над 650.000 долари, често блиску до 1 милион долари. Не само домувањето, туку и забавата, храната и школувањето ги зголемуваат цените во овој град. Дури и комуналиите и превозот чинат 1,5 пати до 1,8 пати повеќе од националниот просек. И на првото место на оваа листа, верувале или не, се наоѓа Женева, земја Швајцарија. Трошоци за живот 5381 долар на месец. Население од само 198.000 жители. Најскапиот град во светот е дефинитивно Женева. Швајцарија е позната по својот луксуз, по своите часовници, по куќите на замрзнатите езера кои изгледаат прекрасно. Даноците во Женева се релативно ниски, додека расположливите приходи на луѓето што живеат тука се генерално многу високи. Сепак, тоа не ги спречува да трошат за да ги платат сите смешно високи сметки во Женева, како што се просечните цени за изнамување, кои се двојно повисоки од оние, на пример, во Амстердам. Проценките сугерираат дека на просечно семејство му требаат 5381 долар за да преживее во Женева, но има проценки дека се потребни дури 7000 долари. Најскапите градови во светот имаат екстремно високи цени за кирија, покрај основните трошоци за живот, за работи како што се храна, лекови, забава, превоз, облека и многу повеќе. По правило, во најголем број случаи, а поради новите околности и животни навики предизвикани од пандемијата и војната во Украина, пазарот на недвижности по малото стабилизирање на почетокот на оваа година повторно влезе во турбулентниот период.